СВР Битола до јавниот обвинител поднел кривична пријава против петми на битолчани, и тоа 24-годишниот ДДЖ, 25-годишниот ТГ, 18-годишниот ДЗ, 23-годишниот ФМ и 38-годишниот ИТ. Лица познати на полицијата по нарушување на јавниот ред и мир, како и по други кривични дела, поради основано постоење на сомнение дека истите биле сторители на дело насилство, казниво по член 386 од Кривичниот законник на Република Македонија. Пријавените, откако на 18-ти овој месец, се довеле во алкохолизирана состојба. 30 на минути по полнок, отишле во угостителскиот објект Кабаре Атина, лоциран во село Кравари. Таму отишле со намера да извршат притисок врз собственикот на локалот за повторно работно ангажирање на нивни пријател, кој предходно работел како дел од службата за обезбедување на објектот, но пред извесно време бил отпуштен. Откако пристигнале во локалот, според исказите на СВР, пријавените продолжиле со конзумирање на алкохол. Околу 1 час од пополнок е вработен во објектот побарал наплата на направената сметка. Пријавените одбиле да платат пошто избила расправија од кои причини собственикот повикал две лица од обезбедувањето на локалот. Врз едниот од нив се нафрлил прво пријавениот, најпрви вербално грубо навредувајќи го, а потоа го нападнали физички, удирајќи го со тупаници во пределот на лицето, од што овој се здобил со телесни повреди. Кога во припомош му притекнало другото лице од службата за обезбедување, пријавените се нафрлиле и врз него. Откако се пресметале со обезбедувањето, пријавените продолжиле со насилството, кршејќи ги стаклата на објектот, дел од инвентарот и дел од музичката опрема во објектот, со што предизвикале поголема материјална штета. На местото на настанот безбедноста била нарушена, па заради тоа присутните се разбегале. Пријавените со такси возило го напуштиле местото, упатувајќи се во непознат правец, велат од СВР Битола. Пред 2 дена сите осумничени биле обезбедени од страна на полициски службеници. По расветлувањето на случајот се лишени од слобода, додека по документирањето на истиот, со кривичната пријава биле предадени на истражен судија, кој им одредил мерка притвор во трајање од 30 дена.